Голем број од родители доаѓаат во диспанзерот во поликлиника Јане Сандански да си ги примат вакцините кои што ги пропуштиле од икс причини. Дали децата биле болни, дали ненамерно ја одложувале вакцината, односно ревакцинацијата, така да дозата е пропуштена и тие сега во поголем број доаѓаат во диспанзерот да си ја примат пропуштената доза. Работата, нели, тече, сега е со зголемен интерес и обем. За деца кои што воопшто не се вакцинирани или прв пат доаѓаат, да речеме, да се вакцинираат на одредена возраст, да речеме, од 2 години, 3 или 4, тогаш започнуваме со кетчап имунизација, односно имаме протокол, нели, за кетчап, односно за да, тоа е фати што можеш, односно надомести ги дозите кои што фалат. Школскиот диспанзер, само да напоменам дека работи прва смена, а за бебињата, односно за малите деца од 0 до 6 години, кои што сѐ уште не одат во училиште, ги вакцинираме, нели, двосменски, односно во предучилишна вакцинација. Пертусис вакцината може да примаат и возрасни, меѓутоа, во однос на, ви кажувам, во однос на општа вакцина може да се прима во било кој период од животот, во зависност, нели, за која вакцина се работи. Во соседна Србија веќе е воведена вакцина за возрасни, заради тоа што луѓето треба да се свесни дека 100-процентна заштита од некој лек или вакцина нема. Со тек на време, нели, таа заштита намалува.